Во спортската сала во Основното училиште „Наум Наумовски“ Борче во општина Газибаба, денеска се одржа завршната манифестација на која беа доделени пехари и беа прогласени победниците на 12-тите по ред училишни спортски лиги, во кои се вклучени децата од оделенска настава. Во спортските игри беа вклучени сите 11 основни и едно подрачно училиште, со вкупно 1500 ученици, кои се натпреваруваа во повеќе спортски дисциплини. Целта на овие активности е да се спроведуваат што повеќе вакви активности за децата од оделенска настава, бидејќи овие деца се базата од каде што ќе произлезат понатаму врвни спортисти. Градоначалникот на општина Газибаба Борис Георгиевски истакна дека со ваквите настани се анимираат децата што повеќе да се занимаваат со спортски активности. Па токму затоа општината ќе се труди што повеќе да вложува во спортот, а градоначалникот најави дека средствата кои општината ги обезбедува за спортот двојно ќе бидат зголемени следната година. Ние како општествено одговорна заедница, јас како градоначалник ќе создадам услови и амбиент да во спортските сали и понатаму продолжат да се тренираат, сите организирани нивни турнири да ги поддржам. Сумата е од 6 милиона денара кои што годинава ги одвоивме само за овој тип на манифестација, ќе ја зголемиме во наредната година со цел младите да ги мотивираме да влезат во спортските сали. И понатаму на најдобрите ученици, кои што се во вкупно 20, ги мотивираме со стипендија во текот на целата година, а на училиштата каде што недостасува услови, амбиент за работа, ќе направиме нови училишни физкултурни сали, а постоечките ќе ги оплемениме и ќе создадеме услови во текот на целата година тоа да можат да спортуваат и да се надградуваат во спортските вештини во поединечни и во колективните спортови.